Уште еден типичен натпревар за штипските сини, кои за 8 минути во второто полувреме го загубија натпреварот со скопски Шкупи на стадионот Чаир во Скопје. Првото полувреме помина без особени возбудувања, со исклучок на жолтиот картон за Стефан Костов. Во второто, двете измени на скопјани не придонесоа кон резултатот во првите 17 минути. Во 51-та, Брегалница заработи уште еден жолт картон за Ѓорески, а во 60-та Илиев го замени Темелков. И кога се изгледаше дека можеби штипјани ќе успеат да се одбранат, во 62-та за 1-0 постигна Бајрами. Нецели 8 минути подоцна следеше и вториот гол, овој пат на Асани за 2:0 за чаирци. Дополнителните две измени не придонесоа кон подобрување на состојбата на штипјани, кои во 88-та го примија и третиот гол од Јаневски, со кој беше заклучен натпреварот. Ова е четврт пораз за сините во последните пет натпревари, во што полошо стои само Македонија Ѓорче Петров, која има пет порази од пет натпревари. Во следното 35-то коло, Брегалница гостува токму кај Ѓорче Петров, што е прилика да ја одбраниме честа на претпоследниот натпревар од елитното натпреварување за штипската гордост.